Конечно ќе се реши проблемот со отпадните води на Бониква. Општините Кочани и Пробиштип од Европа бараат пари за изградба на колекторски систем за отпадни води. Техничката документација за овој проект е завршена во целост, а нејзината изработка чинеше 4,5 милиони евра. Изработени се сите инфраструктурни проекти и елаборати, за да може да се комплетира целиот проект и општина Кочани и општина Пробиштип да почнат со барање, односно изнаоѓање на средства во координација со Центарот за реализација на овие веќе градежни активности. На Пониква само во последните неколку години има изградено 50-тина викендички, а уште толку ќе започнат со изградба во наредниот период. Исто така, овој осоговски бисер, особено изминативе години, е сѐ поатрактивен за туристите. Место, потенцијал кај што имаме преку 14.000 ноќевања, веќе се искачи бројката, и места каде што имаме сместувачки капацитети со веќе преку 400 легла. Токму поради ова, Кочани и Пробиштип имаат обврска за решавање на инфраструктурните и комунални работи на Пониква, што ќе донесе бенефит и на граѓаните и на угостителите. Ќе овозможиме уште подобри услови за сите оние кои што веќе имаат изградено викенд куќи, за оние кои што имаат купено плацови за викенд куќи и за угостителски објекти и се надеваме дека и во иднина ќе имаме уште поголем интерес. Меѓутоа, ние како локални самоуправи сме должни да им овозможиме основна комунална инфраструктура, меѓу кои водоснабдување, пристапни патишта, улици, како и канализационен систем за одведување на отпадните води, кој што ќе се третира со пречистителни станици. Ова е уште еден чекор напред во иницијативата на Кочани и Пробиштип, Пониква да стане локација каде ќе се развива планинскиот, комерцијалниот и руралниот туризам.